Дами и господа, за прв пат во Австралија, долго очекуваната нова звезда на македонското фолк небо, неповторливиот Ѓоко Јовиќ. Туги да пуста далечина, одам радо пред месечина. Во тандем со секогаш згодната и атрактивна Елена Велевска. Невеста сум денес, сватба правам, ке се мажам. Придружувани од енергичните момци Energy Band од Скопје. Мелбурн, петок 21 ноември. Grand Neret Reception, Balkan Night. Информации и билети. Grand Neret Reception 940144488. Lilo Hub Burek 946500002. Kings Fresh Burek 936-43752 и Didi's Grill 849-53820. Спектакуларни концерти и забави. Тоа е она што не се пропушта.